Почитувани сограѓани, Општина Василево во недела на 5 ноември, со почеток во 11 часот, во дворот на црквата Свети Никола во село Градашорци ќе ја организира традиционалната Празијада. Би сакал да упатам покана до сите жители на Општина Василево да бидат дел од оваа манифестација која стана заштитен белег на нашата општина. Јас како градоначалник силно застанувам на заложбата да се негуваат овие манифестации кои даваат силен белег на нашето живеење. Градашорци и Општина Василево се далеку познати производители на праз и во недела сакаме да упатиме порака дека овој наш автохтон зеленчук е квалитетен и треба да се откупува и конзумира. За таа цел, вредните домакинки од Општина Василево ќе приготват повеќе традиционални специјалитети од праз и ќе докажат дека оваа градинарска култура треба да биде дел од нашата трпеза. Упатувам порака и до производителите на праз да го изложат своето производство и заеднички да ги промовираме нашите богатства. Уште еднаш упатувам апел во недела на заедничко дружење во дворот на црквата Свети Никола во Градашорци на наша и ваша Празијада.